На врвот кај Макчалан, смртта настапила прво кај планинарката Калина Вилевска, а еден час подоцна починал Александар Миновски. Времето на смртта е од извештајот за обдукција направен во Солунскиот институт за судска медицина, а за Телма ги потврди форензичарот Леонидас Мармалакис. Миновски Александар, February 10. Yes, February 10. February 10. Yes. About 11 in the evening. And for Kalina? The same day, about 10. Обдукцијата утврдила дека причина за смртта е смрзнување. The cause of death is the same for both? Frozen. Во Грчкиот институт не ни одговорија дали двајцата планинари имале други повреди и скршеници, бидејќи во полицискиот извештај кој го објави Телма во понеделник, стоеше дека Александар бил најден во 22 часот во свесна состојба, а грчките спасувачи се обиделе со ремен да го излечат, но тој им паднал во подлабока бездна и не можеле да го пронајдат до наредниот ден. Еден час по неуспешното спасување, Александар починал, утврдиле во Солунската судска медицина. 10 дена по веста за трагедијата, Скопското јавно обвинителство соопшти дека отвора истрага која ќе води секторот за населен криминал во Скопската полиција. Ќе се проверуваат три работи. Федерација на планинарски спортови подносна тоа кој, кога и како ја организирал планинарската експедиција, кои се потребните услови за таква организација и дали тие били исполнети како и други околности. Планинарското друштво Трансверзалец, нивните акти и одлуки, врз основа на кои се организираат планинарските експедиции, потребните услови што треба да се исполнат, како и околностите под кои се спроведувало искачувањето на Кајмакчалан. Треба да бидат обезбедени и листинзите на појдовни и дојдовни повици од мобилните телефони на починатите планинари. Обвинителството не соопштува што ќе прави со обдукцијата и со истрагата на грчката полиција. Во Солунскиот институт за судска медицина велат дека сега се прават токсиколошки анализи кои се долготрајни и дека конечниот извештај ќе биде готов дури за неколку месеци. When you will finish the report? When you will send to the police? At least 3 months. 4 months. Калина Велевска и Александар Миновски починаа при искачување на Кајмакчалан, а досега никој не презеде одговорност за трагедијата.